Меѓународниот ден на толеранцијата беше одбележан денес и во Македонија. Министерството за труд и социјална политика ги промовираше своите политики насочени кон почитувањето на демократските принципи, човековите права и слободи, толеранцијата и борбата против секаков вид на насилство. Најзагрозена категорија од дискриминаторско однесување се лица од пониски социјални слоеви кои покрај незавидниот материјален статус најчесто се и со пониско образовно ниво. За Министерството за труд и социјална политика посебно загрижува фактот што жртви на дискриминацијата се најранливите групи во општеството: децата, жените, старите лица и лица со инвалидност. Имајќи го предвид ова и овие сознанија, Владата на Република Македонија и Министерството за труд пристапија кон изработка на национална стратегија за заеднаквост и недискриминација. Предлог текстот на стратегијата е изработен и досега се одржаа три јавни дебати во неколку градови во Македонија, каде што граѓаните имаат можност да даваат свои предлози и сугестии по однос на предлог текстот. Процесот на изработка на предлог текстот, како впрочем и сите останати политики на владата, беше транспарентен и со учество на сите релевантни институции на граѓанскиот сектор. Основна цел на стратегијата е да се подобри статусот на ранливите категории и да се обезбеди континуиран развој на еднаквост и недискриминација.